Општина Штип се подготвува за престојните новогодишни и божиќни празници, но и за патронот на градот и на Брегалничката епархија. Сѐ уште не се знае кој годинава ќе го добие орденот Свети Никола и признанијата. Одлуката треба да ја донесе лично штипскиот градоначалник. Инаку годинава три дена ќе се одбележува Свети Никола, но и одбележувањето на годишнината од раѓањето на поетот Ацо Шопов. Во координација со Македонската православна црква ги реализираме активностите кои што се поврзани со вечерната богослужба на 18-ти, по која таа ќе биде во 17 часот, веднаш по неа во 18 часот и Свечената академија на Советот на општина Штип ќе се одржи во Соборниот храм Свети Никола, каде ќе бидат врачени и најголемите одличија на општина Штип годинава, орденот Свети Никола и 19 декември признанијата, а веднаш потоа ќе биде реализиран и свечен концерт на хорот Света Злата Мегленска. На празникот Свети Никола, покрај свечената литургија, ќе има и литија, а на градскиот плоштад ќе се крши славскиот колач. Општината годинава за претстојните новогодишни божиќни празници од буџетот издвои над 500.000 денари за награди и манифестациите кои престојат. Почнувајќи од посета на дежурните институции кои што работат за време на празниците, предвидени се 21.000 денари. Потоа тука се посета на првороденото бебенце во новата година заедно со мајката. За нив е предвидено подарок од 10.000 денари, штедна книшка и мал подарок за бебето. А исто така се предвидени и средства кои што ќе се подарат на акушерското одделение, 20.000 денари, со кои што се набавува нешто што ним им е неопходно потребно. Општината има предвидено и награди за празникот Водици, а исто така има и средства за украсување на градот Штип.